Донација вредна 2000 евра од Фондацијата Бугарско сеќавање денеска пристигна во детската градинка Весели цветови во Делчево. Станува збор за детски столчиња и масечки, како и надгледни и дидактички средства потребни за наставата. Со неа се опремија две занимални во градинката, каде досега се користеше опрема стара повеќе од три децении. Прва толку голема донација, многу значи и за нас, и за дечињата, и за вработените. Се надевам дека ќе почнеме да соработуваме и во однос на персоналот, значи соработка со детски градинки од соседна Република Бугарија, соработка во однос на семинари, па и поголемите дечиња можеме да организираме и некои средби. Ова е прва, но не и последна донација на оваа фондација за најмладите во Делчево. Инвестираш в младите хора на една држава, означава, че мислиш. Да инвестираш во младите на една држава е да мислиш за нејзината иднина. Треба да сме заедно и луѓето во Македонија да ја разберат ползата од соработката и евроинтеграцијата. Какво означава да се в соработка с нас? На денешниот настан присуствуваше и заменик министерот за образование на Бугарија, како потврда за добрососедските односи на двете земји. Нашите добросъседски отношения са изключително важни. Нашите добрососедски односи се исклучително важни и тие треба да започнат уште од најмалите. Работата со децата е многу важна за да може да ја изградат својата општа култура и да го градат својот однос кон светот. Образованието има посебно значење во нивниот развој и овде сум да ја изразам својата намера и цел да соработуваме. Мостовете за добро съседство. Денешната донација е потврда за воспоставената соработка неодамна меѓу Здружението Бугарско сеќавање и Општина Делчево. Се одржа семинар во Струмица пред неколку месеци, каде што учествуваа ученици од нашето средноопштинско училиште Методиј Митевски Брицо во Струмица, каде што стекнаа нови искуства и знаења во однос на роботиката и дигиталните вештини, но исто така имаше и наши млади фудбалери кои што учествуваа на пријателски фудбалски натпревар во Банско, Република Бугарија, каде што во пријателски дух се натпреваруваа и донесоа одреден број на медали и пехари во Делчево. Соработка на повеќе полиња, Трајковски и Врбенски најавија и во